Се поголем е бројот на поплаки до Народниот правобранител во југозападниот регион во земјава поврзани со брзи кредити. Голем број граѓани се жалат дека потонале во дополнителни долгови. Заменик Народниот правобранител вели состојбата е алармантна. Се поголем број граѓани се соочуваат со извршители поради неможност да ги враќаат долговите кои поради високите камати секојдневно растат. Е проблематично, пошто многу граѓани од различни категории социјални, со проблеми, здравствени и така натаму, значи, земат брзи кредити што не можат понатаму да ги извршуваат своите обврски, односно да ги враќат. Тие кои идат кај нас, значи, тие веќе земале повеќе кредити. Значи, од правните банки што постојат во Република Северна Македонија и од овие што се нарекуваат брзи кредити, така што на некој начин им се зголемува долгот и од страна на извршителите постапуваат по законот за извршување. Народниот правобранител апелира граѓаните внимателно да ги читаат договорите за кредит пред да ги подпишат. Значи, најбитно е прво граѓаните да се повлекуваат од овие така наречени брзи кредити. Второто е тоа да ги читаат договорите, пошто тие се зголемуваат ненормално. И она што треба да се презема од страна на државата, да се види законот за овие брзи кредити, односно за овие правни субјекти кои едноставно со закон и не може да функционираат како банки. Од друга страна, секојдневно низ градовите се отвораат нови агенции кои даваат брзи кредити само со документ за идентификација. Илјадници граѓани поради лесната процедура за добивање пари заглавија во дополнителни долгови.